ЖФК Кочани претрпе тежок пораз од Деспина Прилеп со резултат од 12 спрема 0, кој сам по себе ја отсликува нерамноправната игра на теренот на стадионот Никола Мантов во Кочани. Младата екипа на кочанскиот прволигаш немаше никаква шанса против далеку поуиграните гостинки, кои од првиот свиреш на судијата загосподарија со ситуацијата на теренот и прашање беше само со колку разлика ќе заврши дуелот. Ако може да се извлече некаков позитивен момент од натпреварот, тоа е дека девојчињата од Кочани можеа да учат како се игра фудбал и да настојуваат да ја намалат разликата во квалитет во однос на водечките екипи. Еве ги резултатите од комплетното 11-то коло во Кочани. Кочани Деспина Прилеп 0 спрема 12. Во Македонска Каменица, Каменица САСА Топ Гол 8 спрема 0. Потоа Борец Тиверија 0 спрема 11. Драгон Шкендија 1 спрема 2, АС Јунајтед Спортски центар Истатов 6 спрема 1, Речица Атлетико 6 спрема 0, Плачковица Љуботен 0 спрема 2.